Локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ во Радовиш за 6 години не може да асфалтира сокак долг 60 метри, а кој се наоѓа на само два чекори од центарот на градот. Жителите се жалат, срам им било и во 21-виот век да одат со каливи обувки, но иако и усно и писмено барале да се асфалтира улицата, за 6 години наместо асфалт добиле само нереализирани ветувања. И во 21-виот век на два чекора од центарот на Радовиш се гази во кал. Жителите на сокакот долг само 60-ина метри, буквално како што велат, молеле за асфалт, но во општината проблемот само го префрлувале од година во година и веќе 6 години никако да го решат. Веќе 6 години како поднесуваме барања, молиме се, одиме кај градоначалникот, одиме у таа друга институција што е баш за патиштата, за тие работи, за улиците, и стално ни обеќат секоја година дека, нели, улицата ќе биде направена, оваа година сме ставени у програмата за правење, другата година сме ставени и ништо од тоа. На два чекори сме до центарот, а проблем е калта, за да излеземе до чаршијата, на два чекора мораме чизми да облекуваме или Јас имам проблеми со здравјето, со нозите, со одењето и многу ми е проблем од камењата и од калта да се движам. И дење и навечер. На повик од екипата на А1 дојде и градоначалникот, но тој вешто ги избегнуваше дупките исто како и средбите со жителите. Проблемот го лоцираше во диво поставените гаражи, но најави дека ќе го реши. Ако евентуално и понатаму немаме разбирање од граѓаните, тогаш, значи, ќе го поплочиме само делот кој што е надвор од гаражите. Оваа не е единствената кал во центарот на Радовиш. Пред еден месец на неа се пожалија и жители од другиот крај на градот и тие со години чекаа да им се асфалтира улицата. Земјоделците